Почитувани, за да остане на фотељата, Филипче одбра СДС да биде прокси партија по насока на Заев и Башановиќ. Чуварот на фотељата Заев, Венко Филипче, ја фрла СДС во бунар без дно, слушајќи ги советите на екс-советникот на Заев во владата, Башановиќ, и неговиот партнер Шчекиќ. Молкот за средбите на Филипче во Ниш и во Грција со Башановиќ и Шчекиќ е чист доказ дека Заев му ги средува и ден денес работите само за да му ја чува фотељата и тој да управува со него. Без двоумење, Филипче, за да ја спаси својата политичка кариера, каква таква, безусловно ги слуша наредбите на Башановиќ и Шчекиќ и ги презентира во јавноста. Лажни вести, манипулации и клевети се трите основни постулати на кои се води пиар тимот на СДС предводен од Башановиќ. Од некогаш големата СДС, Заев со Ковачевски и Филипче успеа партијата и со нивните лоши политики да ја тоне без да може никој да ја спаси. Ви благодарам. Доколку имаме прашања, повелете. Кој е ставот на ВМРО-ДПМНЕ за новите членови на партиските органи на СДС? Благодарам на прашањето. Стари, истрошени и докажани лојалисти на дуото Заев и Филипче, ете тие се новите членови на Централниот и Извршниот одбор на СДС. Воедно еве и да им честитаме на староновите членови на Извршниот и Централниот одбор на СДС. Истите луѓе на Заев сега се членови на структурите на Венко Филипче во СДС. Само да укажеме дека таму има и луѓе кои ги бранат ставовите на наши соседни земји, а нашите црвени линии лесно ги прешкртуваат. Дното во СДС е одамна пробиено и со овие политики, со овој кадар, рейтингот на СДС може да се види на една шака. Благодарам.